Во Македонија само за една година просечниот животен век се намалил од 74,4 на 73,2 години, што е меѓу најголемите намалувања во Европа. И понатаму жените се подолговечни од мажите, и тоа за цели 4 години. Во 2019 година очекуваниот животен век во Европската Унија изнесувал 81,3 години, но веќе во 2021 година тој паднал на 80,1 година, што е намалување за 1,2 години. Во Македонија очекуваниот животен век за една година е намален за 1,2 години, односно од 74,4 години во 2020 на 73,2 години во 2021 година. Ова е трето намалување поред по пикот од 76,7 години во 2018, па падот на 76,6 во 2019 и 74,4 во 2020 година. Очекуваниот животен век за жени во Европската Унија е 82,9 години, а за мажи 77,2 години. Кај нас е 71,1 година за мажи и 75,5 години за жени, што значи дека жените се подолговечни од посилната половина. Во Европа највисок очекуван животен век при раѓање имаат Шпанија со 83,3 години, Шведска 83,1 година и Луксембург и Италија со по 82,7 години, додека најнизок Бугарија со 71,4 години и Латвија со 73,1 година.